Значи националноста се губи, сите ќе можат да се викаат како сакаат, само македонците нема да можат да се викаат како сакаат. Ние ќе бидеме северно-македонци, затоа што ти не можеш да им смениш граматиката на тие северни народи. Да те викаат Норд Македонија на германски, на дански, no, they will call everyone North Macedonia. И што треба ти, ќе отидеш ти на конференција, еве до сега како било. Ја, например, у Грција сум одел на конференција и таму сме боксувале како да не пишуваат. Таму италијанци, па они не сваќаат што е спорот, па им објаснуваш. Ама сега дека што дише фирум? И викаш ова е на вредио. Не, сите сме одели по конференција. Не, во фирум го има Република Македонија. Сега ќе го нема Република Македонија. Сега ќе го нема Република Македонија. Сега ќе го нема Република Македонија. Сега дозволи ми да се доискажам, бев доволно учтив да те слушам. Значи, и таму ќе те пишат Норд Македонијан, по грчко барање, и ти ќе треба да приговараш. Ама и да им објаснуваш, и он ќе ти каже, абе, по мојава граматика, citizen of North Macedonia, North Macedonian, што е тоа? Многу е нормално тоа. Многу е нормално, значи присвоено. Како нормално? Во Југославија, така, кога живеевме, беше нормално, не можевме да бидеме македонци. Имаше проблем да бидеме македонци. Тогаш немаше, сега ти имаше. Имаше, стоеше Југославија. Дојдевме од Југославија, ние имавме југословенски пасош, дојдевме од Југославија. Зборуваме за федеративна и за унитарна држава. Ние федерација ли сме сега? Не. Епа, тоа е наредниот идентитетот, не зборуваме за идентитетот. За уредување државно, тука не станува збор за државно уредување. Губите идентитет. Како да ти објаснам? Не го губиш идентитет. Како да ви објаснам? Идентитетот ти е. Ти тврдиш дека го губиш. Епа, еве ќе ти објаснам. Затоа што джипот на Борјан и Борјановиот джип, така? Има ли разлика? Нема присвоеност. Толку. Исто и ова. Значи, citizen of North Macedonia, North Macedonian citizen,